Почитувани, на последниот конгрес Социјалдемократскиот сојуз на Македонија одлучи да го врати стариот формат на партиската организација на ниво на град Скопје. Конечно, по повеќе годишна пауза, градската организација го добива значењето кој и припаѓа. Се одлучивме да обновиме уште една форма на доближување до граѓаните, до нивните секојдневни потреби. Од тие причини, вчера се одржа конститутивна седница на ново избраниот состав на градската организација. На истата за председател беше избран актуелниот и докажан градоначалник на општина Карпош, господинот Стефче Јакимовски. Партиската организација во Скопје е од голема важност за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и представува дополнителен облик на организирано дејствување. Нашите граѓани знаат со какво неодговорно обезличување на градот се соочуваме. СДСМ верува дека градот им припаѓа на граѓаните и дека тие мораат поактивно да партиципираат во донесувањето на одлуки. Од најмали нешта до најголеми, градската организација е тука да понуди алтернатива, да преземе иницијатива и да поттикне еден нов пристап во соработка со граѓаните. За таа цел добар почеток е враќањето на градските ликови во редовите на нашата партија. Доказ за тоа се и ново избраните членови на градскиот одбор, кои се луѓе со огромна почит во својот делокруг на работа, луѓе со авторитет, успешни, докажани и, што е најважно, големи ентузијасти. Тие беа внимателно избрани, бидејќи од нив се очекува да ја креираат политиката на партијата на ниво на град Скопје. Среќни сме што сите тие, денес се тука присутни со нас, одлучија да пристапат во редовите на нашата организација и тргнувајќи од тука, да го искористат своето знаење и искуство да бидат коректив на се она што градските власти го прават во Скопје. Го повикувам сега председателот на градската организација на СДСМ, господин Стефче Јакимовски, да ви се обрати, а потоа сме отворени за ваши прашања. Почитувани пријатели, при конституирање на градскиот одбор на Социјалдемократскиот сојуз водевме сметка да во него членуваат луѓе од разни професии и разни профили. Морам да кажам дека сум максимално задоволен од персоналниот состав, затоа што во него членуваат, односно активно ќе бидат вклучени угледни професори, доктори, хирурзи, инженери, лица од културно-забавниот живот, ноќниот живот, стопанственици, студенти и разни други профили. Очигледно дека во Скопје денеска се води се, ама не градска политика. Очигледно дека во нашиот град се води политика која е израз на дневни фрустрации на поединци во зависност од тоа што ноќта им се сонувало или пак на која нога станале, па така ад хок ни се јавуваат цркви на плоштад, паралелни мостови, коцки на коцките, лавови, споменици и така натаму. Соочени сме со една крајна безидејност и безперспективност на градот Скопје. Сметам дека токму оваа група, заедно со мене, во наредниот временски период, ќе биде сериозен коректив на политиките што се водат во град Скопје и токму оваа група ќе може да даде своje мислење и своји визии и да го слушне гласот на граѓаните за тоа што тие мислат и како да се развива метрополата на Република Македонија. Во наредниот временски период, градскиот одбор на Социјалдемократскиот сојуз заедно со општинските организации ќе настојува максимално да се доближи до граѓаните, да го слушнеме нивното мислење, да ги преточиме нивните предлози на едно многу повисоко и стручно ниво во соодветни политики кои што го заслужува главниот град на Република Македонија. Благодарам.